Тетовирањето представува трајно истратување на телото со мастило, вид на декоративно менување на телото. Се врши на секаде низ светот, па и кај нас, а токму на оваа тема во врска со тетовирањето има можноста да поразговарам со Димитар Николовски, најдобриот тату мајстор овде кај нас. Здраво, како си? Здраво, здраво, супер да кажеме, добро, работно денеска. Очекуваме да дојдете, вие дојдете, па да почнеме. Па јас сум спремна за тетовирање, но исто така и за неколку совети во врска со тетовирањето, а се надам дека и нашите гледачи се исто така ќе им биде оваа тема интересна. Па се надевам дека ќе биде интересна, а ти веќе штом седна на шешкото столче. Така. Ќе почнеме тоа што те интересира за тетовирањето, секи ти објаснам, надевам се дека ќе добиеш сите информации што те интересираат и ќе се одлучиш да направиш една прекрасна тетоваж. Така, за самиот почеток на разговорот, може ли да ни кажеш која беше твојата инспирација за да се одлучиш токму за оваа професија? Која е твојата муза? Мојата инспирација, значи, како од мал јас цртам, од секој пат, но дојдов гледајќи некои филмови, некои интересни емисии на телевизија, решив да пробам и тоа да го почнам да видам како би било. И прво почнав на мене со иглички, како на времето што се тетовиравме со игли, со некои бурги и така остревме, се боцкавме. Значи, тие беа почетоците, па дојдов до една машинка што е направи за тетовирање, значи не онака смислена со некои работи, али врше машинката добра работа, али за разлика од денешните машинки, мислам, не е споредливо. Али за секој почеток е тежок и мора да се издржи и да се истурка до крај. Значи тоа што го сакаш, мора и да се трудиш околу тоа. Со голема упорност. Да. Еве, го спомнав ми твојот почеток, ништо се требаше да помине Димитар за да биде тоа денес што е? Димитар требаше да помине низ многу, да не кажам, критики, озборувања, бидејќи на времето тетовирањето во нашиот град и пошироко, не само тука во градот и пошироко и во нашата држава, беше една табу тема. И на времето се знае тие луѓе кои се тетовира, значи не се тетовира како денес, благодарејќи на времето и на телевизиите и на емисиите што ги дава, значи табуто помина, не е веќе табу тема. И имаше големи критики, негативни коментари од луѓето, еве го тој што тетовира, еве го тој е криминалец, тој е во, тој е оно, значи такви мали детали, благодарение на времето и на, пак ќе кажам, телевизиите, сето тоа отиде во неповрат. И на твојата храброст. Да, и на храброст, али издрж, беше ми стварно тешко да се соочуваш, нели, со тие работи, со тие озборувања, сепак и, нели, и родителите тука остави го тоа, нели, се зборува за тебе вака така, али не, тоа беше врежено во мене, го сакав тетовирањето, цртањето и исто и издржав и еве сега тоа е. Така, од неодамна го отвори твоето студио, еве денес сме токму овде, што и вие им овозможувате на вашите клиенти? Па студиото е сега отворено, ова студио веќе 2-3 месеца. Работиме добро, стварно имаме голем број на клиенти и сум премногу задоволен. Пред тоа работев така малку по-скришно, али сега е се како што треба. Луѓето доваѓаат, се гледаме, се договараме, правиме сето тоа што ги интересира луѓето, за да дознам повеќе за тетоважите и за тетовирањето. Значи, јас сум секој пат тука, можат да дојдат, да им кажам тоа што ги интересира, да се запознаат добро со тетовирањето и за условите, за одржувањето, за сите тие работи, и потоа нивно е, нели, да одлучат дали би сакале или би не ќеле. И да имат својата посакувана тетоваж. А да позборуваме околу тетовирањето, кои се техниките на едно тетовирање? Па техники. Техники во тетовирањето постојат многу техники. Ние овде
да не кажем на кайна степ, зборам сега за, за овде, например, и за Македония. Ние мораме да, да ги знаеме и да ги работиме скоро сите техники, пошто во, во странство, на запад има си нели, големи тату студия, къде што работат повеки тату артисти. И сега секој тату артист е специализиран за еден стил на работа и го работи само тој стил. Но ние, бидејќи мораме се да работиме и мора да, да, да ги учиме сите, сите техники. Сега некоја по-добро ни леже техника да изработиме, некоја... Али се трудиме да излеземе пресрети и да на крајот финалниот резултат да биде стварно прекрасен и клиентите да бидат задоволни и да не посетат панели. Така, тоа е најважно. Да. Колку време ви одзема едно тетовирање? Па тетовирањето одзема, да не кажам, повеќе припремата за тетовирање и припремата за тетоважата одзема повеќе време, значи сепак треба да доловиме клиентот, желбите на клиентот да ги доловиме, сето тоа да го смислиме, да го ставиме на хартија, после нели со консултација на него и со гледање на цртежот, ако му се допаѓа, значи ја правиме тетоважата, ако не пак правиме некои корекции на, на цртежот и додека не дојдеме до финалниот резултат што го посакува клиентот, значи се прават корекции, потоа преминуваме на тетовирање. Тетовирањето зависи и временски зависи и од нели тежината на изработката на тетоважата, големината исто, нели стилот, дали се употребуваат бои, дали се употребува black and grey техника, значи се зависи од тоа, али најпрепорачливо и најдоброто тетовирање без разлика дали некоја тетоважа би била дали ќе се изработи за 8 саата, 9 или 10, али најдобро време за тетовирање ти е до 4 часа. Значи потоа станува малку незгодно, малку се осеќа малку поголема болка, значи најубаво време временски ти е 4 часа. Али има некои што издржуваат и 6 и 7, не. Те се похрабри. Да, похрабри. Нема храброст во тетовирањето, значи сите сме луѓе. И нема кој да дојде да се прави, јас издржувам болка, јас она, јас ова, нема храброст, значи може после 2 саата тој малку да шекерот паѓа при, за време на тетовирањето, не треба, нели, кога се тетовират луѓето да доваѓат под десо на алкохол, нели, под десо на дрога, да бидат одморени, најадени и сето тоа ако го исполнува, значи можат многу подолго да издржат, да го издржат тетовирањето временски. Збор. Така. Кои се најболните места за тетовирање? Најболни места. Најболни места ти са меките, меките места на телото. Значи, надворешниот дел од телото, значи, тој е поиздржлив. Надвор, например, раменјата, нозите, надворешниот дел на нозите е поиздржлив, бидејќи тој е така, на мене, знаеш, со сите тие надворешните делови на телото се по-неболни, по-издржливи, но внатрешните делови, како, например, внатрешниот дел на, на раката е по-болен, ребрата, например, са по-меки, близко до коска и малко са по-осетливи, али не сум имал некои проблеми. Девочињата, посебно да кажам за девочињата, значи, стварно, свака част, тоа сум изненаден, пријатно изненаден, значи, нема проблем. Кајнив, малку момчињата са поплачковци. Така. Кои работи треба секој клиент да ги знае пред да се тетовира, пред да се одлучи? Секој клиент пред да се тетовира, значи треба да знае дали е вистинската тетоважа таа што е одбрал, дали е вистинската таа што сака да стави на, на кожата. Значи прво тоа. Ако е сето тоа, како што треба, ако е сигурен во тоа, значи треба пред тетовирање, значи треба да дојде да закажеме термин, да видиме тетоважата, да разгледаме, да видиме, може нешто ќе коригираме, јас ќе дадам некое мое мислење. Обично луѓето доваѓаат, клиентите доваѓаат со некој тетоважа најдена на, на интернет. И сега убаво би било нели да сменеме нешто у неа да направиме за да не биде иста. Да не правиме копи-пасте на тие работи, али обично има некој стрикно сакам ја таа тетоважа, али правиме, али па нешто, давам нешто од мене така да сменеме, значи мора да биде сигурен во тетоважата,
мора да биде одморен, најаден, пак ќе се повторам, да не биде под дејство на алкохол, под дроги и што е најбитно, значи да нема, да не биде под 18 години. Така, секоја тетоважа има своја приказна, дали некоја тетоважа допрела до тебе? Па да, по, не една, него повеќе тетоважи. Значи, кога гледав тие емисиите што ги дават на телевизија, кога го слушав разговорот помеѓу мајсторот, тату мајсторот и клиентот, и си велев, ова е само нели за снимање така, не, али кога почнав нели стварно професионално се бавам со ова работа, видов дека не е сето тоа само за снимање, него дека е стварно така. Кога дојде клиентот, нели се сближуваме некако, значи постои некоја врска, некоја, не знам, и се опуштаме, тој си кажува, јас си кажувам, си помагаме, колку, значи како да си отишол на психијатар, да не кажам. Мислам, прекрасно чувство, стануваме близки, стануваме, јас со ден со некои луѓе живеам и тоа многу добро, а сум се запознал на ова столче тука. Тие се биле клиенти, се седеле овде, јас овде и сме станали сега близки и си живееме ден-денес и тоа многу добро. Така. Секоја тетоважа со тетоврањето се навлегува во ткивото на кожата. Дали постат опасности по здравето на човекот и кои се тие? Па, сега постои, сега имаме, например, и во нашиот град имаме аматери кои пробуваат да тетовираат. Нели, сите сме били аматери, али сепак и да си аматер, па треба да внимаваш на хигиената, на целата опрема што корисиш, треба се да ти биде нели како што треба, стерилна, нови игли, чисти оригинал бои, да не бидат некои фалш бои, кинески, сега на eBay може да земеме нели се и се што, али не препорачено, значи си постојат тату студија каде сето тоа што се поседува во тату студијото е регулирано со закон, значи си постојат и инспекции, доаѓаат, сето тоа се проверува и не препорачено додат кај луѓе непроверени, значи тука сме ние. Па нека повелат, али постои, може да дојде до нели заразни, да не кажам, хепатит С, Б, таму тие хепатити, и, али постои и од неквалитетна боја, да дојде и до алергија на кожата, да алергија да се исфрат рани и такви работи некои, затоа пред да се тетовирате, не е проблемот дали за цените 100, 500, 200 денари, али на проверено место најдобро е. Тоа е моја препорака и... Сепак е најважно здравието. Да, здравието. Постојат и трајни тетоважи, може ли малку подетално да поразговараме за нив? Трајни тетоважи, да. Тетоважите са трајни. Пак ќе кажам, значи, после тетовирање, нема бришење, значи тоа останува до крајот на животот. Сега може тетоважите да се покријат. Постојат ласерско одстранување на тетоважи, сепак тоа е многу болно, многу скапо и затоа ќе кажам нели пред да се тетовираме, значи треба да размислиме добро што сакаме, каде сакаме и кога и на кое место да се тетовираме. Значи треба добро да размислиме, да бидеме сигурни во тоа и потоа да се тетовираме. От што се состои процесот на заздравување? Процесот на заздравување, значи кога завршиме со тетовирањето. Значи има упатство за одржување на тетоважата. Значи постојат работи што треба да се прават и што не треба да се прави за време на заздравување на тетоважата. Битно е да биде тетоважата секој пат чиста, да биде секој пат намачкана со мастите што ги препорачувам. Значи тоа са креми за тетовирање, мислам за одржување на тетоважа. Никако да не доваѓа тетоважата во допир со жешка вода. Сонцето е најголем непријател на тетоважите, исто и топлата вода е најголемен пријател, значи со ладна вода одржување, мијање на тетоважата, чист одржување, чиста да биде, мачкање повеќе пати во денот, тенок слој на маст и мислам дека нема да има проблеми.
нема да има проблеми. Процесот трае околе 20 дена. После 20 дена, значи, уживаме во тетоважата. А кога станува збор за негата на кожата за време на тетовирање? За време на тетовирање, значи, ако за време на тетовирање, кога тетовираме, значи се чисти кожата со алкохол, се нанесува цртежот и тетовираме, го нанесуваме цртежот, тетовираме, ја чистиме, ја миеме, завршеме со тетоважата, ја намачкаме, замотаме ја во фолија. Фолијата стоја еден саат да исфрли лимфата. Лимфата кога истече се трга фолијата, се мие тетоважата, се премачкува и се одржува како што пишува во упатството, како што напоменав пред малку. Така, што им препорачуваш на некои што се во дилема за дали да се тетовираат или не, некој совет? Па, обично, кога доваѓат клиентите, они доваѓат со некоја резерва. Сакат да се тетовират, ама со разговор со пријатели, парем да разговарат со пријатели што се тетовирани, тие ќе кажат најдобро, али разговарат со луѓе што не се тетовирани и тие велат дека е многу болно, не се издржува, дека е стварно, али сето тоа нема веза. Тоа е нешто барем за мене и за моите колеги и за луѓето што се тетовирани, еден процес, прекрасен процес. Јас со секоја нова тетоважа имам повеќе и секоја нова тетоважа ми е како да ми е прва. Значи, чувството за дека треба да одам да се тетовирам, припремата за тоа. Јас имам трема како да ми е прва. Седнам во мисто на женското стоја со трема, се тресам. Чудно, интересно чувство, мислам, за мене прекрасно. Значи, не е страшно. Нека дојдат, ќе разговараме, ќе објаснам се, значи, не е проблем. Така, Димитар, јас ти благодарам за твоето одвоено време и што бевме твои денешни гости. Јас навистина поминав прекрасно. Ти си на прво таму каде што заслужуваш да бидеш, а ние се гордееме со тебе и знаеме каде да се обратиме. Ти благодарам. Фала и на вас. Почитувани гледачи, ви благодарам за вашето внимание. Се надевам дека ги добивте корисните совети во врска со тетовирањето и останете со програмата на Канал Плюс Телевизија.